Паѓаат ли во вода владините ветувања за изградбата на нов клинички? Роковите истекоа, а сѐ уште не се знае колку и од каде владата ќе се позајми за долго најавуваниот нов клинички центар да никне во Ѓорче Петров. Од кого ќе земеме назаем околу 500 милиони евра требаше да биде познато уште во мај. Тогаш првиот човек на здравството посочи оти физибилити студијата за новиот центар, која пак ја изготвува Австриската агенција за здравство, била при крај, па според неа точно ќе се знаело колку ќе начини изградбата. Потоа рокот се продолжи за уште еден месец. Спремаме заедничко писмо од Министерството за здравство и Министерството за финансии, со кое се обраќаме до повеќе финансиски институции, како комерцијални банки, така и меѓународни финансиски институции, за да ја побараме потребната сума на пари согласно физибилити студијата. Дефинирана ли е сумата конечно? Апроксимативната сума е околу 500 милиони евра, а на крајот на овој месец ќе стигне дефинитивната. Од Министерството за здравство за Алфа сега велат дека студијата сѐ уште е при крај, односно во завршна фаза. Физибилити студијата поврзана со проектот Нов универзитетски клинички центар во Скопје, која е договорена во форма на стручна бесплатна техничка помош за развој и унапредување на здравствениот систем во нашата држава, е во завршна фаза на изработка. Очекуваме Националната агенција на Австрија и формално да не извести кога ќе бидат готови со конечната изработка и кога ќе се изврши испорака. Во текот на претходните месеци, здравствените власти не ја исклучуваа можноста земениот кредит да се враќа со продажба на дел од парцелата на стариот клинички, која се простира на 200.000 квадратни метри во најатрактивниот дел од метрополата. Пазарната вредност на парцелата на која сега се наоѓа комплексот Мајка Тереза може да надмине и 100 милиони евра. Темелите за новиот клинички во местноста Веле Поле во општина Ѓорче Петров, според владините најави, треба да се удрат до крајот на годинава. Оваа влада се реши да го гради на нова локација, иако претходната веќе имаше потпишано договор со италијанската компанија за изградба на постојната, за четири пати помал износ од сега предвидениот. Идејата за нов клинички е стара повеќе од 10 години. За сега нема реализација освен планови и ветувања, и од страна на сегашната, но и од претходната власт.